Под мотото „Помислите и на нас“, а како дел од одбележувањето на неделата на борба против гладта, Општинската организација на Црвен крст Делчево денес во Македонска каменица реализираше хуманитарна собирна акција за поддршка на ранливите категории граѓани. Во рамки на денешната акција, како што информираа од Црвениот крст Делчево, хуманите граѓани од Македонска каменица според своите можности донираа парични средства, како и прехрамбени артикли и намирници со подолг рок на траење. Од паричните средства кои ќе бидат соберени заедно со останатите намирници, ќе бидат изготвени хуманитарни пакети кои ќе бидат наменети за помош на ранливите категории на граѓани од општините Македонска каменица и Делчево. Општинската организација на Црвен крст Делчево по повод недела на одбележување за борбата против гладта денес организираше настан во Македонска каменица на кој што учествуваат членовите, односно волонтерите на Младинскиот клуб на Црвениот крст во Македонска каменица. Ние поставивме пункт во центарот на градот, каде што собираме прехрамбени продукти и парични средства. Средствата кои што нашите хумани граѓани ги издвоија ќе бидат наменети за донација на фамилиите од најзагрозен тип во Македонска каменица. Сите граѓани, фирми, компании и институции во нашиот регион беше посакувано да се вклучат во акцијата и во рамки на своите можности да донираат парични средства, како и прехрамбени артикли, се со цел да стигне до оние на кои им е најпотребна помошта. Денешната акција со жителите од Македонска каменица се реализира од 11 до 15 часот. Своите донации граѓаните можеа да ги достават во собирниот пункт пред Жито маркети во центарот на градот.